Значи, господине Груби, вие сте биле со премиерот во иста влада тогаш и во иста коалиција. Сами ли си поставувате прашање? Јас не сум била. Тоа е прво. Второ, немојте вие да кажувате кој е партиски послушник. Знаете вие што зборувавте? Тој доаѓа, тој иде, тој е тука, а жена претседателка на општинска организација вели: „Вие сте семоќниот и севишниот.“ Се плашам од такви работи. Значи, вие сте прв заменик премиер за политички систем. Па каква врска има политички систем со инфраструктури и со економии? Вие можете да имате надлежност само што господинот во оваа сфера пред вас ќе ви ја довери. Ама ни тој нема ваква надлежност за да може да ви ја довери. Значи, видете, вие сте, треба да браните општо добро. Не можете вие да делувате како да сте вработени во Бехтел и НК. Цело време. Тоа остава лош впечаток кај луѓето. И не е добро. Значи, вие треба да повикувате на јавен ангажман, да им велите најдобрите на најдобрите места во министерствата, во агенциите, меритократија. Ама немојте вие сега овде да ми зборувате за Бехтел и НК, тие знаат како да ангажираат луѓе, бидете сигурни. Ако и помагате вие, излегувате од политичката рамка и тогаш може да станете сомнителен.